доколку родителите не можат да се грижат за децата кои што се посредни или непосредни жртви на семејно насилство, или доколку родителите или еден од родителите се сторители на семејно насилство, стручниот тим прави проценка и децата може да се сместат во згрижувачко семејство или да се бара соодветен роднина кој што би ги згрижил децата се до завршување на постапките спрема родителите или нивна рехабилитација доколку им е нарушено нивното ментално здравје.